Ја користам и ова прилика дека во Битола да најавам еден нов проект кој што ќе го побарам од партиските органи, но и од луѓето кои што се мои соработници, а тоа е проектот Отворено со граѓаните создаваме нова иднина, кој што е делот, столбот, неприкосновена борба со криминалот и корупцијата. Ке работи тим кој што ќе го сочинуваат професионалци, експерти, луѓе и од партијата, но и од граѓанскиот сектор, каде што граѓаните ќе можат отворено да пријават, доколку постои било каква злоупотреба на нивното право од страна на општинската администрација, во оние општини во кои што се разбира ВМРО ДПМН има мнозинство во Советот и градоначалник, но исто времено ќе пријават и своје задоволство или незадоволство и ќе следат реализацијата на програмата со која што излеговме на овие локални избори, за да можеме и ние, како раководство и јас лично, да го следам тоа што сум го ветувал за време на кампањата, затоа што не е само да ветувате, туку и тоа што ќе го ветите треба и да го испорачате. Но и тоа што го испорачувате, треба да го испорачате честно и достоинствено и честито, затоа што граѓаните тоа го очекуваат од нас, прекуглава име од батиња, татиња и слични злоупотреби кои што се случуваа изминативе 4 па и повеќе години. Затоа, ја користам оваа прилика да го соопштам овој проект овде пред биточани, пред битолската јавност, бидејќи за мене тоа значи многу, значи отварање на еден нов лист во начинот на функционирање на општинската администрација, но понатаму очекувам тоа да го пресликаме и во централната администрација, затоа што само на тој начин можеме сите ние да бидеме успешни, доколку граѓаните бидат нашиот мотив, а правото и правдата бидат наша обврска во работењето. Тоа го кажав и овде во Битола пред бизнис заедницата, тоа ќе го повторам и пред вас. Настрана сите спекулации, сите зли јазици, сите злонамерни коментари. Ниту ова администрација, ниту било кој од нас има концесија кон било кого. Единствената концесија е кон битолчани и кон народот на Македонија и така и ќе работиме. Било која злоупотреба од било кого, кој што се повикува на некакви си моќници или центар на моќ, е лична и јас ќе бидам тој кој што ќе биде првиот борец против таквите ликови кои што ќе злоупотребуваат такви самонаметнати, самопрогласени центри на моќ.